Сакам да ги потсетам во оваа прилика сите граѓани на општина Кавадарци дека во време на мојот мандат успеавме овој објект на градот, кој што повеќе од 20 години беше даден на користење на законско или незаконско или полузаконско користење на некои луѓе од Скопје. Сакам да потсетам дека оваа локална самоуправа по пат на тужба го врати во владење овој базен. Исто така, како резултат на демократичноста, како резултат на волјата на граѓаните, одлучивме во наредниот период овој олимписки базен да го трансформираме во аквапарк. Тоа беше волја на нашите сограѓани и токму заради тоа денес сме тука да одбележиме дека волјата на граѓаните ќе биде испочитувана. Таа е дел од нашата програма на ВМРО-ДПМНЕ, кој што јас како градоначалник и советот предводен од ВМРО-ДПМНЕ ќе го реализираме во наредниот период. Сега за сега имаме само идејно решение за аквапаркот, меѓутоа, бидејќи се работи за проект кој што ќе биде менаџиран по пат на јавно-приватно партнерство, очекуваме да сите содржини кои што ќе бидат тука, а ќе бидат сигурно многу содржини и во типот на тобогани, од типот на помали базенчиња за мали деца, од типот на кафичи, односно ресторани внатре во самиот базен и други содржини кои што ќе бидат во функција на рекреација на сите наши граѓани од општина Кавадарци.